when you were invited by the Prime Minister, but I thought, well, this is Добро вечер. Почитувана амбасадорка на Сојузна Република Австрија во земјата, госпоѓа Ренате Коблер, почитувана госпоѓа Луизе Дегер Грегори, членка на Советот на град Виена и на Собранието на Покраината Виена, почитувани претставници на дипломатскиот кор во земјата, почитувани гости, на ваква убава манифестација знам дека политички говори не се добредојдени, така да ќе бидам многу краток. Затоа дозволете ми само да го искажам моето и задоволството на мојата сопруга, што сме вечерва тука заедно со вас. Поканата од амбасадорката Коблер да присуствувам на Виенскиот бал ја прифатив без двоумење поради неколку причини. Прво, го покажува воспоставеното искрено пријателство помеѓу Република Австрија и Република Северна Македонија. Понатаму, оваа манифестација која што е создадена како реплика на светски познатиот бал во Виена, Опера балот, годинава го одбележува својот 20-ти јубилеј, но пред се, најмногу ме мотивираше, веројатно и повеќето од вас, хуманиот карактер на манифестацијата. Особено ме радува фактот што со дел од средствата собрани вечерва ќе биде обезбедена адаптирана спортска опрема за возење велосипед, а која што потоа ќе му биде доделена на Здружението на лица со параплегија и квадриплегија без ограничувања. Знам дека и лицата со попреченост можат да спортуваат. Јас лично познавам доста такви луѓе. Разликата е што ним им треба само поголема поддршка. Затоа јас лично би сакал да ви се заблагодарам на сите, бидејќи вашето присуство овде вечерва ќе придонесе кон подобри можности за овие наши сограѓани. Ви благодарам и ви посакувам убава вечер на сите.